15. Selo Vojni Rida. Selo Vojni Rida. Ima neka bukva? Ima, prvata je K. K. Ajde, daj drugi trpak, ki izleze to posle sam, ajde. Vid, gas. Gol. Šefe, nego se obira se od 4 bukve. Ti mora da si so sredno, bre. Što ne kažeš odmah? So 4 bukvi? Da. Dupe. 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 Američki igran film. Američki igran film. Daj neka bukva. Dž, prvat. Django puca prvi. Šefe, ne го собира овак, вертикално не е. Мора да го собира, друг филм нема, мора да е тако. Не го собира вертикално, види диагонално. Диагонално. Нема да. Нема да, али има ја, диагонално. Пишеш и готово. Да. Далје. Познат командант. Сава Ковачевич. Нема Ковачевич. Нема, види фотос. Така кажи, бе. Швалери. Швалери. Каде бе, деца? Добро вечер. Добро вечер. Што пишуваш тука? Крстословки решавам. Иди бе таму. Ја промислам дека си се излекал. Некнам. Крстословки? Да. Е, слушай. Фаш да те прашаме нешо. Фино шо доовте. Село Во или Рида на К. Шефе, тоа искочи. Кој е? Искочи тоа кондо. Тоа не село или Рида, тоа е населје у Скопје. Како ќе го решиш ти тоа стварно, извини, нема веза. Шефе, тоа му викаме, и ти со средно и овој што ги прави како со пловките со средно. Па шо е кој со средно, шо? Јама е добра ламбава за крстословки, еј. Од кај ти е? Од Джеват. А на тој джеват од кај му е? Од татко му. А татко му од кај му е има купено? Швицарска. Се гледа, кај нас нема вакви. Нема. Пише да му кажеме на шефот да набават. Не пише, нема веќе ги. Нема. Добро бе, деца, до која ќе ве учаме? Пушки ве, не се носат ве на таа страна, бе. Така, видиш. Остави ти тоа, него што барате вие тука, бе? А ние што си имамо работа, што морамо да патролираме. Што седиш ти тука на ладно? Теле. А вие на кај идете? Ние одиме натаму. Бевмо вамо, сега идемо таму. Е, па вие шо модите таму да фатиме ние вамо, а? Не, не. Таму е темно, бе, мрак. Ти пали колата и вози се натаму наваму. Ез, бе. Ајде. Ајде. Шефе, бе, вие сумливи се као на маскамбал да идат, а? Каков маска? Ти стварно си со средно изгледа. Не гледаш дека се со пушки, овидат од некоја свадба, ајде, пали да бегам, ајде. Маскен бол. Борчо, ајде. Шефе, држава во држава, хоризонтално. Држава во држава? Да. Кај може држава во држава? Добро, кој ги измишлја овие глупости? Овие гаранце со средно. Нема шанс. Ај, вози, ајде. Вожња. Наваму? Не наваму, натаму. Тоа ти е со средно. Капетајц!